За најчистите деформитети на градниот кош во денешниот магазин за родителство 0 плюс месеци разговараме со доктор Маја Каличанин Марковска, специјалист по ортопедија во Аджи Бадам Систина. Докторке, добре ми дојдовте во студиото на Телма, добар ден. Добар ден, добро ве најдов, поздрав до вас и до вашите гледачи, секогаш ми е задоволство да гостувам ке вас во емисија. Докторке, кои се најчистите деформитети што може да се јават на градниот кош во детска возраст? Најчести деформитети во раната детска возраст најчесто гледаме назначени или повиени ребра кон напред, но после втора, трета, пета година веќе оние класични, да кажам, деформитети, длаб надграден кош и испак надграден кош, можеме да ги видиме, иако за среќа не се толку многу чести, а и тие што ги гледаме се од лесен степен. Тешките форми на овие деформитети, за среќа, пак ја кажам, многу ретко ги гледаме. А ги познали ли се причините зошто се јавуваат? Еве да речеме, оние деформитети што се забележуваат ке бебињата со ребрата, кога тие се испакнуваат на надвор. На што се дожи се проблем? Не. Тука наследност некоја немаме во тој дел. Најчесто тоа е заради брзиот раст во текот на доеначката возраст. Некој дечиња и сега со нови, како да кажам, со новиот начин на исхрана, мајките не секогаш имаат доволно млеко, не се внесува доволна количина на Д витамин, дали со преку млекото, дали со суплементите. Децата, некои од нив многу брзо растат во тежина и во висина и во текот на првата година. Ако земеме дека во првата година едно бебе ќе порасне 25 до 30 сантими во должина и ќе добие, ќе се триплира, ако не и повеќе, у четворостручи родилната тежина, ние никогаш во животот толку брзо нема да порасне во една година, да, како во таа прва година. И нормално, ако немаме доволен внес, ако, значи, ако тој внес не го следи овој интензивен, фантастичен, да кажам, раст и развој, тогаш се јавуваат некои знаци на недостаток на Д витамин. Еден од тие е и ова со ребренцата. Значи може како малку поширок граден кош, испакнати ребренца кон надвор, иако недостаток на Д витамин и во други знаци гледаме. Широка фонтанела, меко главче ќе биде, сега класични, да кажам, бројаници не сме виделе како за рахит, кој зна од кога, благодарение на тоа што свеста е подигната, така дека е, треба да се дадат суплементи, дека... Суплементацијата започува веднаш по да, излегувањето од родилиштето. Суплементацијата посебно со овој Д-витамин, значи започнува 8 веќе ден, 9 од раѓање. Но некогаш ке некој бебиња потребата за овој Д-витамин е поголема? Абсолутно е поголема од она што нешто како стандардна доза го даваме. Значи, ако некој дете на 5 месеци или 6 има веќе 10 кила, ние не можеме да му дадеме таква мала доза, ќе му дадеме доза следствено и неговата тежина. А доколку се даде потоа соодветна доза и се надокнади оној дефицит со витамин D, ќе се повлече или да, реверзибилна проблем со ребрата? Е, да, реверзибилна е ситуацијата, значи дури и во текот на растот на детето понатаму некогаш деца кои што се гледа дека високи ќе растат. Па еден долг граден кош, да кажеме, родителите се високи, некако веднаш ви е јасно дека тоа дете ќе оди во висина. Значи, забележуваме дека тогаш исто ребренцата знаат во некој период така да се назначат, ќе даде на доволна количина и тоа повторно знае да се врати во... И се повлече. Да, да се повлече. И се нормализира. Тоа не се случува преку ноги, да се разбереме. Значи, кога ќе почнеме да го дадеме Д-витаминот за да даде некаков резултат, значи, тоа треба неколку месеци, барем 3 месеци, да кажеме, да имаме некаква редовна профилакса. Иако да, нашите препораки веќе се одамна дека Д-витаминот се дава во текот на школската година, се додека децата се во раст и развој, не само во оние први 2-3 години. Значи и понатаму додека, затоа што и начинот на живот ни е таков. Живееме во затворени простори, еве преку годината, ладно е надвор, загаден е воздухот, децата не се изнесуваат, значи немаме таква експозиција на Д-витамин. Летно време, мало бебе, премногу топло, значи на такво сонце никој нема и нити ние препорачуваме да се изнесе детето директно на тогаш на сонце. Значи и во летниот период суплементација ке бебињата, што ке поголемите деца? Да, ке поголемите не, ја прекинуваме малку, ако даваат редовно, да кажам, во текот на годината.
во летните месеци, крајот на јуни, јули, август, септември, исто кај нас топол месец, па веќе од октомври почнуваме повторно да ја воведуваме. Докторке, дали недостатокот на витамин D и нарушувањето на количината на калциумот што треба да се внесе во организмот може да создаде проблеми и со градниот кош, како што се испакнувањата или пак неговите вдлабнувања, или пак во овој случај проблемот е генетски? Па директно не е, дека е тоа единствена причина. Тука нејасна е етиологијата, која е точно причината, дали е генетски, дали е тоа некоја вродена ситуација, значи немаме некоја јасна етиологија и во некои семејства да се случува, значи ке неколку члена на пример имаме, меѓутоа не е до крај таа поврзаност докажана. Понекогаш ортопедите им советуваат на децата кои што имаат ваков проблем почесто во текот на летото да одат на море, да пливаат, да престојат на плажа, така и суплементација со витамин D ќе помогне ли тоа? Да. А суплементацијата значи не е причината недостатокот за јавување, но во лекувањето поволно влијае на деформитетите, заради тоа што на некој начин го зајакнува тој кафез, да кажам, и градниот кош, кој што има и заштитна улога, нели, за внатрешните органи. Пливањето како физичка активност е препорачана заради тоа што со не само пливање, гимнастика, кај поголемите деца веслање, ако е можност, физикална терапија, целни вежби за грабната мускулатура, за грбната мускулатура, рамената мускулатура, стомачната мускулатура, за да се отвори на некој начин, посебно кај вдлабнатиот граден кош, да се отвори градниот кош, значи да имаме поголем капацитет на белите дробови, на некој начин да го избуткаат се уште во рана детска возраст помекиот граден кош и да се формира поправилно. Заради тоа е препорака да во текот на лекувањето да се вклучи физикална терапија, да се вклучи физичка активност, да се вклучи суплементација со D витамин. А што е почесто, вдлабнат или испакнат граден кош, кога зборуваме за овој тип на деформитет? Така, да кажам, тука се со процентите некаде и длабнати и испакнат, со тоа што почесто се јавува кај машките, од кај машките дечиња, отколку кај девојчињата, не дека кај девојчињата комплетно отсутствува. Значи, но 3 до 5 пати се смета дека е почест деформитетот кај машките во однос на девојчињата. Ке започнеме со она што народно се кажува, меѓународот е познато како кокошкини гради, тоа е испакнат граден кош. Што точно е испакнато? Ребрата ли се, градната коска, како изгледа? Така, тоа е, значи изгледа токму така, баш испакнат е во предниот дел градниот кош. Значи испакната е градната коска, раскавичните споеви заедно со ребрата. Тоа може да биде са, некогаш е баш централно поставен како симетричен е деформитетот, некогаш е ексцентричен, повеќе назначено на едната страна, на другата може да биде или благо или да го нема. Може да биде некогаш во пониските партии, да кажам, каде што градната коска се со подолните ребра се спојува. Значи, но пак го карактеризира, значи, испакнатоста на градната коска со припојните ребра, најчесто во централниот дел. И на која возраст обично се забележува проблемот? Проблемот, ако е многу изразен, некогаш дури и кај бебињата. Меѓутоа, тоа е навистина многу ретко, пак ќе кажам. Бебињата имаат едно заштитно масно ткиво, кое што исто го имаат, например, и на стапалата, па родителите знаат да кажат, детето ќе биде дустобан. Ние не стапалата им изгледаат како рамни. Да, изгледаат како рамни. Ама тоа е заради тоа што го има тоа заштитно масно ткиво, кое што перзистира докај втората или третата година. И тоа постепено, спонтано се ресорбира, некои структури се дооформуваат. Е, тоа се случува исто така и во делот на градниот кош. Значи, некогаш заради тоа заштитно масно ткиво ние не можеме веднаш да го видиме. Треба да се ресорбира така да дури после втора, трета година
кога ќе се случи тој процес, е тогаш можеме и ние да го забележиме. Но, односно, најчесто родителите, затоа што тие се константно си го гледаат детето. Го бањат, го хранат, голко е на плажа, па ќе забележат. Кај нас, мили си, имаме некој календар на прегледи, меѓутоа, не е тоа така често како што е. Така, родителите се први кои што ги воочуваат овие деформитети, проблеми. Претпоставувам дека веќе свесноста е голема и видно се јавува. Така, иако некој благ и наредовен преглед знаеме да ги откриеме и да кажеме, па нешто има тука, дајте да видиме и така. А што е тоа чевларски граден кош? Чевларски граден кош, тоа е длабнат, обратно од ова испакнат граден кош. Го викаме латински пектус екскаватум, како ископан, да кажам. Така, имаме некои фотографии од влабна граден кош, може да ги, погледнеме. Или пектус инфундибули форме, инкаст. Значи, влабнат како инка кон внатре. Еве ги фотографиите што ги издвоив. Така. Значи, некогаш овој проблем може да биде поизразен, некогаш да биде поблак. Така е. И сега, може ли влабнатиот граден кош да создаде некакви здравствени проблеми, бидејќи знаеме тука се наоѓа срцето, па белите дробови се сместени во тој дел? Може ли, бидејќи ве гледаме, влабнатината некогаш е и поизразена? Дали тоа може да предизвика некакви проблеми во функцијата на овие органи што се наоѓаат во градниот кош? Може, но пак да кажам, дека овој влабнат граден кош, значи, од таков тежок степен е навистина редок. За среќа. Тоа што го гледаме најчесто од лесна форма и е, да кажам, нема такво значење на внатрешните органи, на срцето и на белите дробови. За да има значење, треба да биде многу вдлабна, значи градната коска и рибата да се вовлечени и дистанцата помеѓу рбетот и градната коска да биде наистина многу намалена и тогаш може виталниот капацитет на белите дробови да биде намален и исто така работата на срцето да биде компрометирана. Па кај тие деца, значи да се јават некаква симптоми од типот тахикардии, диспнеи, чести воспаленија, почести на белите дробови, поголема подложност кон инфекти и така натаму. Меѓутоа, пак ќе кажам, тоа е исклучително ретко. Ние кога ќе се посомневаме, значи во тоа наше градирање на деформитетот, за таков потежок степен, кај децата препорачуваме да се направи спирометрија, значи еден пулмолошки преглед и спирометрија да се процени. Значи капацитетот на белите дробови го проценува. Да, да се процени капацитетот на белите дробови. Какво е дишењето? Да, такво, какво е дишењето и исто така работата на срцето, дали тоа влијае на работата на срцето или не. Значи потребен е и пулмолошки, кардиолошки преглед, кај оние како што поизразен проблем. Иако, а доколку добро да, повели. Извинете. Иако кај тие назначени деформитети, кај сите назначени или така деформитети на мускулоскелетниот систем, ние бараме да се направи секако кардиолошки преглед и кај нефролог. Значи бубрезите, бидејќи срцето, бубрезите и коските потекнуваат од еден ист зародишен лист. И понатаму, значи ако има некаков деформитет на коскениот систем, можно е да има некаква ситуација и во тие органи и заради понатамошно лекување, следење и се понатаму, значи ние бараме да се направат и тие прегледи. Дури кај децата кои што имаат благ деформитет, тоа треба се спроведе? Не, значи кај овие што имаат назначен. Назначен. Благ деформитет е, пак ја кажам, повеќе естетски. Естетски проблем. Да. Психолошки проблем, претставувам дека би представувало кај децата, бидејќи естетиката на трупот е нарушена. Е нарушена, па сега нели излегување на плажа, машките сеите голки до појас, сека и девојче да е, секако се забележува, се гледа така да... А може ли да се јави болка во градниот кош доколку е повлечен навнатре или пак испакнат во процесот на растењето? Или не е тоа поврзано едно со друго? Не се жалат на болка, не. Докторке, ќе ги поканим и гледачите да се вклучат во денешната емисија со нивни прашања. Доктор Маја Каличанин-Марковска, специјалист по ортопедија, гостинка во студиото на Телма. Со днес разговараме за најчистите деформитети на градниот кош. Во моментов ќе се задржиме малку повеќе на влабнатиот граден кош, на она што може да представува нели проблем доколку е
поизразен проблемот. Така. Што е со ние деца како што има, да речеме, умерен или малку поизразен проблем? Дали советувате да се избегнуваат одредени спортски активности? Ке пречат ли или во движењето ке се задишуваат ли? Најчесто ние немаме забрана, напротив, ние сакаме децата да се занимаваат со спорт. Значи, ке тие што се со благ до умерен степен, се препорачува еден пакет на физикална терапија заедно со вежби на дишење. Вежбите на дишење од типот на длабоко земање на воздух, брзо длабоко земање, задржување и потоа бавно испуштање на воздухот. Значи, се со цел да се подобри, пак ја кажам, капацитетот на белите дробови, но колегите од физиатрија тоа може би уште подобро ке го објаснат. Друго, физикална терапија во смисол да се научи правилно држање, значи правилно исправено држање, да се зајакне градната мускулатура, да се зајакне стомачната мускулатура, да се зајакне грбната мускулатура, затоа што овие деформитети често се поврзани со кифоза и кифоти, или на почетокот тоа е само кифотичен став. Се уште што значи кифоза? Подгрбавеност? Подгрбавеност, да. Значи, подгрбавеност вистинска на почетокот нема, но може да помине во вистинска структурна подгрбавеност, ако детето е постојано во таа позиција. Кој заради начинот на живот, прекомерна, еве тоа се зборува постојано, прекомерна потреба на телефони, лаптопи, неправилно седење, пишување и така натаму. Делумно некој заради да го сокријат деформитетот, да кажам, па некоја навика така на повиеност добиваат. Ако е, да кажам, деформитетот некогаш едностран и да не е толку, да кажам, изразен, но заради адаптирање на телото, на статиката, знае да дојде со текот на растот и со тек на време и до сколиоза. Значи, на почетокот е само сколиотично држање или само кифотично држање, но со текот на времето тоа прераснува и во вистинска промена. Значи, може трака под рака дода деформитетите може, на да. Градниот кош, со деформитетите на рубетниот столб и тогаш не само, значи, треба да се вклучат и вежби, и физикална терапија, значи и за грбот, за пак ја кажам, за правилно држање, за јакнење на таа мускулатура, на стомачната исто, значи слаба стомачна мускулатура автоматски значи и неправилно држање, значи мора рбетниот столб и градниот кош да бидат со и од предната и од задната страна во добра кондиција тие мускули за да добро ги држат. Докторке, што говори вашето искуство? Дали ова физикална терапија може да ги даде посекуваните резултати, односно градниот кош да се нормализира во некоја нормална состојба? Може ли главнатиот граден кош, да речеме, да се елиминира со вежби и со физикална може терапија? Може да се поправи, да кажам, благиот, многу благиот може. Да кажам, со упорна физикална вежбање, дури ако е наследен проблемот, ако е генетски, ќе има корекција? Ако е многу блага форма, можеме да добиеме некакво подобрување, затоа што ја зајакнуваме и мускулатурата. Едноставно, тогаш уствари, како да кажам, мускулатурата е доволно јака, на некој начин го извлекува градниот кош, меѓутоа, бидејќи е доволно јака и го препокрива, и веќе и не се ни гледа, да кажам, визуелно. Во тоа е работата кај во таква ситуација. Инаку баш тоа е длабнат граден кош кој што е од назначен степен, ние и само со физикална терапија не можеме да го излекуваме. Значи, ни колку и да правиме, и во такви случаи треба да се вклучи некаква оперативна интервенција. Значи, понекогаш хирургијата е единствено решение? Понекогаш е хирургијата единствено решение. Ви, но споменавте, ова е исклучително редко. Да, но тоа редко. Е наистина редко. Има други, значи, што даваме некои помагала, ортози, кај испакнатиот граден кош даваме како појашче со пелота, тоа значи како перниче, кое што се става на местото на треба се земе померка, тоа се разбира, значи се става на местото каде што е испакнувањето и со кајфчето се прицврстува како појашче и се носи одреден број на часови во текот на денот. Значи, на некој начин механички му правиме притисок и не дозволуваме да неконтролирано тој граден кош се испакнува. Кај вглобнатиот граден кош пак, значи, освен ова што кажавме се со физикална терапија, има и некои ортози кои што, сака из нас, за жал, се уште не се дојдени. Работи на принцип, едната работи на принцип на вакуум пумпа,
Значи како вакуум пумпа се става, се напумпува и има за цел да го извлече на некој начин градната коска и тој оскавичен дел кој е сепак мобилен и во тој таква ситуација да се добие подобрување. Или пак работи на принцип на магнет, но тоа веќе треба да се вгради магнетот во коската, па да се става... Тоа е веќе по-комплексно? Да, тоа е веќе малце по-комплексно. И на крај, значи, кога, кај што се баш изразени некои деформитети, во тој случај се прави оперативна интервенција. До која возраст може да се очекува корекција на овие деформитети? Корекција до прилика 14, максимум 16 години, кога веќе оној брз висински раст завршува. Ние растеме и понатаму, да кажем, и до 18, па дури и до 21 година, меѓутоа тоа не е веќе со такво темпо како што е, да кажеме, од 11 до 14-16 години. Доколку навремено во што помала возраст се почне со корекција, може да се очекува, предпоставам, подобри резултати. Поголемо подобрување, така е. Значи, колку порано почнеме, толку и го држиме под контрола на некој начин. Или со начинот на живот, со суплементите, со физикалната терапија, со физичката активност, на некој начин го држиме под контрола и не дозволуваме тоа да прогредира. Се случува некои луѓе се жалат дека имаат, особено млади кои што вежбаат интензивно, дека имаат широки ребра, да бидат во одлична физичка кондиција, да имаат затегната мускулатура, но ребрата да се силно видливи. Дали е ова деформитет или не? Не, тоа не е деформитет, тоа е веќе конституција. Да кажам и нема, нема простор тука веќе нешто за лекување или за некаква интервенција. Тоа е. А има ли вистина дека кај трудниците може да дојде до проширување на градниот кош и тој проблем да перзистира, односно да обстојува и по породувањето? Па не сме баш нешто сретнале, може би малку, ако е плодот високо поставен и избуткува на некој начин, па во таа ситуација да едноставно се подигне и градниот кош и се подрашири, меѓутоа обично со завршување на бременоста, да кажам, после породување, тоа постепено се си доаѓа на место и така да и градниот кош, ребрениот, значи ребрата си се наместуваат, мускулатурата веќе исто така не е така проширена и тоа си доаѓа се на своје место. Ке проговориме и за останатите развојни нарушувања на рбитниот столб, кои што споминавте дека се поврзани така со деформитетите на градниот кош. Кифозата е многу чест проблем, така поради тоа што се повеќе децата седат, многу малку се движат, има телефон во рака. Проблематична ли е постојано ова поза кога главата е спуштена надолу? Влија ли тоа на вратот, на испакнувањето на една колска што тука е кај вратот на ребетот? Не колска, туку еден пршлен кој што се испакнува. Тој пршлен е и онака поголем и има подолг продолжеток. И тој нормално е повидлив кај сите. Значи, и тој што е во добра кондиција и што е послаб, и што е по-полн, значи таква е формата на тој пршлен и не е, како да кажам, не е тоа врзано само за начинот на седење. Но тоа е деформитет или не е деформитет, не, не е деформитет тоа. Но она што, да кажам, од короната навака некако почнавме да го гледаме релативно често да е тоа веќе. Тогаш затворени, децата дома, телефон, се и друго еве во што набројавме. Почна децата да се жалат на болки во вратот. Значи, до сега ние редко тоа било. На вистина исклучително редко, освен во некои ситуации повреда, истегнување, воспаление на мускулот и така натаму. Меѓутоа, вака спонтано, децата малку-малку вратот ги боли. Во суштина, значи, тоа долго седење на телефон, значи, ги оптеретува мускулите на вратот исто така, и на некој начин едните исти мускули се цело време во таа позиција издолжени. Детето кога ќе се исправи, оп, друга мускулатура и тие се како се однесуваат како заморени на некој начин и се жалат на болка. Да. Што може да се направи? Бидејќи не може да им се одзема телефоните. Да се стават во добра позиција, значи да бидат, да има потпора, да се подпре вратот на нешто. Значи и вратот и горниот дел од телото да се подпрат на нешто за да не биде
да не бидат во слободна ситуација, значи каде што мора мускулатурата да го држи вратот и главата. Некој туку да има малку потпора да се одморат мускулите. Зашто цело време кога сме така, цело време испаравени и мускулчињата се заморуваат. Може тоа да доведе до проблеми на тие пршлени што се наоѓаат во вратниот дел на рапетот? Па во таа фаза не. Во таа фаза не. Тоа треба многу години, многу работа на, да кажам, на компјутер и сето тоа, иако некако целото општество и цивилизацијата оди во тој правец, значи ќе мораме да се најдеме некои техники или да вежбаме, или со паузи да биде тоа, или некаква подршка да се дадеме за да можеме да го да ја надминеме и таа ситуација, зашто сега и учењето е врзано у суштина со гледање на компјутер. Так. Имаме гледач, ќе го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден. Повеќе. Тука е една загрижена мајка. Така. На машко дете кое што е со 14 годишна возраст и ние веќе имаме деформитет во лабнати гради. Значи детето покасно почна да се приметува тоа некаде после 9-та годинка. Јас како родител го носев секаде, меѓу кои што каде што и на детска хирургија. И еден професор од Софија, доктор Шивачев, тогаш ни рече ништо сега за сега, значи ќе дојдете да го видиме после 14 години. Во меѓувреме докторот да вежба. Значи ние вежбавме, спортуваше тој. Кога дојде 14 години, повторно е тука доктор Шивачев го виде и единствена надеж не даде само оперативно. Значи тоа да се реши само со операција извршена во Софија. Так. Ние малку се вознемиривме, дури и сега сум вознемирена, се извинувам, вака ми трепери гласот. Така, секако разбирливо е, сепак се работи за интервенција на градниот кош. Затоа што први на психолошки аспект синот одбиваше операција и се уште одбива моментално. Значи направивме спирометрија, проверка на срце, нема, мислам, не му смета ништо моментално. Так. Е, сега, дали е тоа единствена надеж и јас извинувам затоа што се јавувам, ја слушам емисијава на телефон, да ми посочите докторката која е и каде може да дојдеме до неа. Секако, секако. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Доктор Маја Каличанин-Марковска, специјалист по ортопедија во Аджи Бадам Систина е денешна гостинка. Еве, таа ќе даде коментар за вашата состојба со детето. Добро е што направени се сите испитувања, значи спирометрија, проверка, ехо сигурно на срце, ЕКГ, се е во ред. И тоа е добрата страна, значи повеќе е естетска ситуацијата и најверојатно и затоа ни родителите не брзаат со одлуката за некаква интервенција. И во одреден број на случаи тоа е токму така. Детето ако нема проблем, значи со дишење, со развој, со друга некаква ситуација, во принцип ние не инсистираме на оперативна интервенција. Останува дека естетски треба да се реши. Значи детето веќе ќе дојде до прикрај на оној брз раст, еве како што веќе 14 години е, да кажеме, уште некој период, се тоа ако прават ќе се одржува на таа ситуација на која што е сега. Не очекуваме сега влошување. Да, некакво прогредирање и влошување на целата ситуација. Така да пак тука еве ќе одлуката на родителите и на самото дете, дали сака да добие во однос на естетска смисла нешто повеќе или не. Да кажам дека тие операции, јас колку што знам, во нашава држава не се прават. Значи, сепак тоа треба да биде центар за торакална хирургија. Таму се прават и интервенции. Так. И таму потоа да кажаме да има некој период и наследење. За, треба да се направи компјутер, магнетна резонанца, значи се има дополнителни некои испитувања, кои што предоперативно треба да се направат и на операторот тоа му е, да кажам, му служи во корис, му е во однос на самата интервенција. А дека ние пошто пото, значи ќе ги убедуваме родителите дека треба да се оперира, а нема никакви други симптоми, здравствени, значи тогаш немаме зошто, како да кажам, секоја операција на некој начин нели си носи одреден ризик и тоа треба да си го знае и детето и родителите. А естетската хирургија нуди ли решение за овој проблем? Има ли импланти за градниот кош за да се
Доскоро немаше, меѓутоа бидејќи таа естетска хирургија е сега во експанзија, така да има некакви импланти кои што веќе се ставаат, значи па дури како филери за да се пополни едноставно тоа подкожно ткиво и естетскиот момент така да се подобри. Бидејќи тоа многу важно кај младите. Така е, да, кај децата во пубертет секако дека е важно. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Ало? По програма сте, ве слушаме и го очекуваме вашето прашање. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до дете, убави госпожи. Ви благодарам. Имаме на прашање. Малку неразврст или може би малку подоцна се вклучи во емисијата. Зошто настанува доаѓа до ваква појава? Дали тоа нешто вродено или па нешто недостаток, например, на D-витамини и слично? Може така, да ми одговорите? Секако ви благодарам за вклучувањето. Ние ова детално го разјаснивме на почетокот на емисијата, но еве сега еден краток сублимат, докторке. Да, дека во некој, некогаш имаме во некои семејства, значи некаква наследност, некогаш може да биде вродено заради лоша позиција, близначка, бременост или повеќе плодна бременост, недоволно простор во матката, па недоволно простор да се доразвијат одредени структури. Треба мајката многу да е во хиповитаминоза Д, за да имаме и деформитет кај детето, баш кај новородено. Што на денешно време на вистина е ретко. Веќе тоа е абсолвирана материја, сметаме, и гинеколозите, акушери го знаат тоа, и педиатрите го знаат, така да се навремено се дава суплементација. И во рана детска возраст, и кај мајките во бременост. Значи, најчесто се работи за наследен фактор. Така. И прво појаснивте дека сепак е потребно да се зема витамин D, сепак по голема доза. Да, да, затоа што и да е детето со, како да кажам, со нормален граден кош и нормална структура, понатаму во животот, ако го имаме, ако имаме такво брзо растање, недобра исхрана, недоволна изложеност, секако ќе води кон хиповитаминоза и на крај некакви симптоми на рахит. Так. Ќе продолжим уште малку да се задржиме на деформитетите на градниот кош. Децата понекогаш многу брзо растат така и почува да се подгрбавуваат рамената, да им се испакнуваат нанапред. Дали тоа резултат на брзиот раст или пак на отсуството на физичка активност? Може би тука генетскиот фактор е во прашање? Не толку генетскиот, колку ова сега. Брзиот раст и недоволната физичка активност и неправилното држење. Некои деца, да, исто и во пубертетот сега, значи не така брзо како во првата година, меѓутоа знаат по 10 сантими, 12, 13, да пораснат во таа некоја година која ќе биде 12-та, 13-та, да кажеме, и годината пред и зад, да, например. И посебно високи децата кои што многу ќе се извишат, сакајки да се поблиску до другарчињата, на некој начин во зборувањето, во однесувањето, постојано се наведнуваат и постојано некако си го држат ставот, така повиен кон напред со рамената, за да бидат во комуникацијата поблиски со другарчињата. Значи, тоа е едната ситуација. Другата ситуација е кога, значи, постојано тоа телефонот, лаптопот и се друго што е. Друго, тешките ранци? Како тешките ранци? Душа ги плешат тешките ранци, значи би биле дури и добри ако ги носат на две рамена и тогаш убаво ги исправат и ги подсетуваат дека треба да бидат исправени. Ако го носат на едно рамо, е тогаш веќе не е добро, затоа што тежината на една страна, па некако едната страна доминантна, па постојано на една тиста страна се навалуваме. И некако тука и во самото држање веќе почнува и мускулатурата и коскениот систем да се адаптира на таа ситуација. А оние ранци што се натркалци, што се навлечени? Тие се нешто подобра варијанта, да кажам, затоа што сепак тежината е на тлото и во на рачката распоредена, не е толку на самото дете. Но ако е претежок, постојано се влечен или може да доведе до некаква болка во рамениот појас, во грбот и така натаму. Но до подгрбавување тоа не би довело. Не, баш до подгрбавување. Физичката неактивност, значи тој седечки начин на живот, тоа доведува до подгрбавеност. И брз раст, значи во тој период, во комбинација. Мора да имаме јака мускулатура, значи мора да имаме јака грбна мускулатура. Децата мора да вежбаат, не е само да одат цело време на учечки активности, значи на јазици, на пијано,
на математика, на такви, да кажам, сите активности да бидат со седење, со пишување, со, значи мора да имаме физичка активност. Значи тоа мора да биде нешто што ќе го отвори градниот кош. Значи тоа гимнастиката на пример е сеопфатна. Таа симетрично на некој начин работи со сите мускули. Пливањето е добро заради тоа што се отвора градниот кош, посебно градното пливање, грбното пливање. Кажавке поголемите деца, ако сакаат со веслање да се занимава, тоа е исто така добро за отварање на... Балетот, предпоставувам, ке лечењето? Балетот е исто добар за правилно исправено држање. Танцот го препорачуваме, таму секако мора да бидат во една добра позиција, нели исправени вратот, главата, торзото. Значи, на некој начин и детето потоа си ја присвојува таа правилна позиција. Значи, почнува убаво да оди, постојано е исправено, таа навика се менува со овие активности. Така, затоа ние толку инсистираме да има и физичка активност, да има и физичка активност, и во училиште да не се прескокнуваат тие часови. Но значи, физичко. Да, децата да си го имаат тој ред во однос и култура во однос на физичката активност и собственото здравје. А како родителите да забележат дали нивното дете има некаков проблем со ребетот? Еве, деформитетите на градниот кош се видливи, но со ребетот не секогаш може да се забележат. Така е. Прво, доаѓаат најчесто родителите заради тоа. Детето многу подгрбавено стои. Лошо му е држењето на телото. Лошо му е држењето. Најчесто исто раменцето едноставно му е повисоко поставено во однос на другото, значи така некако оди искривено. Да, како искривено. И сега тука треба еден убав преглед, значи да видиме од каде доаѓа тоа, дали е тоа од дрбетот, дали е само навика, дали е некогаш асиметрија во долните екстремитети. Значи, треба да се прегледа и измери детето да видиме од каде доаѓа таа ситуација. И сега каков преглед се прави? Ортопедски. Ортопедски, ортопедски преглед. Ама потреба за снимање? На почеток не. Ние кој ќе го прегледаме детето, понатаму во однос на тоа кажуваме дали има потреба. Ако има сколиозата во одшлива, но еден обичен ортопедски преглед ако може да, да видите да има малку поназначена сколиоза, веќе е во одшлива. Значи детето исто кога ќе се негови каме тој бендинг тест на наведнување напред на предклон и веднаш значи едната лопатка повисоко и тој цел хемиторакс повисоко поставен, мускулатурата да кажеме долу компензаторно па на другата страна поназначена. Така ве, тоа апсолутно се гледа на еден преглед. А лордозата се јавува во детска возраст? Лордозата може да се јави во детска возраст, но тоа е повеќе врзана ситуација. Значи, лордоза значи испакнување. Значи, обично е долниот дел од дрбетниот столб, лумбалниот, е испакнат повеќе кон напред. Е, сега тоа може да биде врзано и со некаква ситуација во со мускулатурата и колковите на карлицата, значи и колковите. Пак тој брз раст некогаш може карлицата да ја инклинира кон напред, на некој начин да ја повлече кон напред, да ја изротира и автоматски телото се мести во компензаторна позиција, значи оди со... Исфрлена на напред. Да, ке се исфрли тогаш и градниот кош на напред? Не, не. Не, не е тоа врзано. Не е врзано да. Едно со друго. Значи, клучно за сите деформитети со ребетот и со градниот кош се вежбита. Така е. Со одветни ставам за возраста. Да, така е. Редовна физичка активност и спортување. Така е, и суплементација со D-витамин. Со витамин D. Да. Доктор, ке ви благодарам многу за вашето денешно гостување и за сите пояснувања на ова интересна тема, би рекла, за кој што редко се зборува, а сепак е проблем кој што, еве, од да, гледачите можеме да забележиме дека присутен и создава големи грижи така е. Родителите. Ви благодарам и вам на вниманието, ете и што малку да што ја отворивте оваа тема, да на некој начин ги не толку загрижиме родителите, сепак има можности и начини на одржување и подобрување и дека не секој таков деформитет треба да оди да се решава со оперативна, значи со интервенција. Значи процентот на тие деца е навистина многу само многу, значи доколку има проблеми со дишењето и со работата на срцето. Во тој случај би се дало. Спротивно е само естетски проблем. Така е.
Ви благодарам уште едно што ги разрешивте сите дилеми поврзани со оваа тема. Ви благодарам. Почитувани, ова беше се во денешниот магазин за родителство 0+ месеци. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Ви посакувам пријатен ден. До гледање.